Зима или лето, пролет или есен, веќе нема никакво значење. Апаратите за мерење на загаденоста на воздухот во скопската општина Карпош постојано покажуваат зголемени концентрации на честичките PM10 и PM2,5 во воздухот. Овие апарати често покажуваат дека концентрациите на овие честички во воздухот се многу над максимално дозволените количества. Според овие податоци, на пример, концентрациите на честичките PM2,5 во Карпош се за 48% поголеми од загадувањето во центар, а и таму се над дозволените граници. Оваа ситуација ги предизвика жителите на Карпош да се организираат во неколку граѓански здруженија, кои веќе подолго време постојано се обидуваат да сторат нешто, да ги предизвикаат општинските, градските и државните власти да преземат мерки. За сега без успех. Тие од време на време сами одат во ноќни еко-патроли и се обидуваат да откријат кој тоа среде лето го загадува воздухот. Се приклучивме во една од нивните контроли. Концентрацијата на честичките PM2,5 постојано е над максимално дозволените концентрации. Таа честичка кога ќе ја вдишате, директно влегува во белите дробови, во алвеолите и не запира тамо на некоја си мембрана, затоа што е толку голема да не може да ја помине, пошто е толку мала, таа ја поминува таа мембрана, влегува директно, значи, тие мембрани што се помеѓу крвните најмали капилари и алвеолите. Значи, таа поминува таа мембрана и влегува директно во крвните садови. Кога ќе влезеш ти директно, значи, во крвниот сад, значи, во крвотокот, ти се шеташ и се шириш низ цело тело. И кај ќе заглавиш, кај ќе застанеш, кај ќе се наталожиш, тамо ќе направиш проблем. Поради тоа што не постои безбедно ниво на овие честички, Светската здравствена организација постави 24-часовен просек за PM2,5, кој не смее да надмине 25 микрограми на кубен метар повеќе од три дена во годината. Во Карпош и во текот на летово овој просек беше надминат. Зиме, тоа веќе е правило. Општинските власти и Министерството за животна средина си играат пинг-понг за тоа кој е виновен за загадувањето на амбиенталниот воздух. Нивните инспектори ретко кога излегуваат на терен. Активностите на граѓанските здруженија досега покажаа дека на територијата на Карпош некој постојано загадува, пали кабли, гуми и ѓубре, топи старо железо, олово, без почитување на никакви минимални законски ограничувања. Тоа најчесто се прави ноќе, по некои отпади, во напуштени објекти, без никаква контрола и законска рамка. Кога дува ветер, тоа без проблем се прави и преку ден. Оттука не изненадува тоа што наутро вредностите за загадувањето со овие канцерогени честички се многу ниски, а околу 20 часот навечер тие вредности стигнуваат и до 50 и 75 микрограми на кубен метар. Активистите апелираат дека загадувањето најчесто доаѓа од север и делумно од исток. Оттаму најчесто доаѓаат смрдејата и загадувањето на воздухот. Таму се отпадите и погоните во Момин Поток, под Зајчев рид, кон Злокуќани, кај напуштените погони на Велур Флок и Купрум. Но никој никого не казнува. Пријави има, ама никој досега не ставил клуч на ниту еден погон, отпад, а канцерогените честички се тука и никому ништо, велат активистите. Значи, некако овој проблем се става на маргините, со тоа што не му се дава некој приоритет, не се апелира за негово решавање, не се земаат конкретни мерки, него се прави некој хаос во тоа надлежностите, кој за што е надлежен. Дојдовме до овој степен. Значи, ние наместо да имаме мало, па да почнеме да го решаваме и да го симнуваме, ние дојдовме до степен да бидеме меѓу првите во Европа со три градови најзагадени. Ако сака да се реши проблемот, првин да ги најдеме загадувачите, тие во кои се сомневаме ние, со неколку дронови, два или три дронови, со камери, не мора, еве, термални камери или мобилни мерни мерачи, да се направи на неколку локации, да ги поминат во тие временски зони кога ние гледаме на графиконот дека се покачуваат, и со преклопување на податоците точно може да се види каде е изворот. Со начинот на кој ги игнорираат и нашите барања и пробуваат да не замолчат на некој начин, се плашиме дека може има и бизнис интерес. Значи, разбираме дека немаат инспектори многу, меѓутоа тука ние можевме да соработувавме. А општинарите велат дека немаат доволно инспектори, дека нема услови да се излезе на терен надвор од работното време, дека комуналниот инспектор заминал во пензија, дека е потребна асистенција од полицијата и наредба од општинските власти. За време на нашата екопатрола не наидовме на некои видливи активности што би можеле да значат загадување на воздухот, но она што беше невообичаено беа високите огради, обезбедувањето, неможноста да се пристапи до некои погони и отпади. Што тоа таму се прави и се крие, прашуваат активистите. А во Карпош и натаму, и во август, и во јануари, и во ноември или во мај, има денови кога нешто интензивно смрди во воздухот, кога печат очите, кога пече грлото, а надлежните не забележуваат ништо. Граѓаните, активистите, загрижените жители продолжуваат да апелираат и да укажуваат на оваа ужасна состојба, која очигледно не е проблем само во Карпош, туку и во цело Скопје, како и во Тетово, Битола, Кичево, Кавадарци.